Безбедносниот сектор е синоним на тајност. Тајни операции, тајни служби, тајно следење, тајни агенти. Транспарентноста на овој сектор се сваќа за оксиморон. Отчетноста за невозможна мисија. Цидовите на тајноста на работата на безбедносниот сектор беа изградени во име на националната безбедност. Јавноста немаше никаков пристап до информации за да не се наруши безбедноста. Оваа реалност беше присутна особено во текот на студената војна. Овие ѕидови делумно се урнаа после 90-тите години, откако Советскиот сојуз се распадна и нов бран на демократизирање го зафати светот. Ова отворање изнесе на површина низа скандали, за кои јавноста немала никакви информации. Методи Хаџијанев е експерт за безбедносни прашања и универзитетски професор. Тој е ангажиран како тренер од страна на Женевски центар за управување со безбедносниот сектор ДКАВ за одржување на низа обуки и работилници за представници на граѓански организации и представници на медиумите, односно медиумските организации, за поттикнување на ефективен и квалитетен граѓански надзор над разузнавањето и безбедноста. Тој исто така е дел од C3I, организација која изготви индикатори за следење и мерење на успешноста на разузнавачко-безбедносниот сектор со фокус на транспарентноста, отчетноста и ефективноста. Надзорот на безбедносниот сектор во демократските општества е исклучително значаен, бидејќи безбедносниот сектор во себе акумулира огромна енергија, мок, која што речиси никој друга или други институции или друг сектор ја нема таа мок, и со цел да се спречи да таа мок се злоупотреби и да се акумулира во негативна насока, потребно е да постои надзор, кој надзор всушност треба да биде коректор на некој начин, да таа мок не отиде во спротивна насока. Големите злоупотреби направени од структурите на безбедносниот сектор ја наметнаа потребата за поефективен и поефикасен надзор на неговата работа, поставувајќи ја оваа потреба на ниво на значаен предуслов за нормално функционирање на една држава. Овој надзор сепак не е лесна задача. Главните пречки може да бидат различни во различни општества. Тие може да бидат одраз на културолошките, да кажеме, перспективи, може да бидат одраз на историските перспективи, но и на самиот политички систем. Александар Стојановски е постар истражувач на Think Tank-от од Скопје Евротинк. Тој е автор на студија во која се анализира транспарентноста, отчетноста и одговорноста на британските, македонските и словеничките тајни служби, изготвена во рамките на програмата имплементирана од ДКАВ за реформи во разузнавачкиот и безбедносниот сектор. Тој доаѓа до заклучок дека рамнотежата меѓу тајноста и транспарентноста во врска со управувањето со безбедносните служби е една од контроверзните теми во оваа област. Ние во 2023 година спроведовме една компаративна анализа на тајните служби и како они се како комуницираат кон јавноста и како они се отворени кон јавноста. Ги земавме македонските тајни служби во споредбата, словенската единствена тајна служба и британските тајни служби како најразвиени со најдолга традиција. И споредбата кажува дека нашите тајни служби го немаат степенот на отвореност и степенот на транспарентност кој што ги има тајните служби од Западна Европа, конкретно од Велика Британија, но и не се така затворени. Безбедносниот сектор во Северна Македонија помина низ неколку реформски процеси, кој обезбедија концептуална рамка за демократско функционирање во рамките на системот за национална безбедност и заштита на граѓанските слободи и права.
За разлика од порано, актуелното законодавство нуди простор за подобрен надзор и поголема отчетност и транспарентност. Сепак, траекторијата на реформите бара динамичен и непрекинат процес со инклузивна и сеопфатна вклученост на сите релевантни чинители. Пред се, неопходно е да постојат законски основи врз кои би се базирала контролата или надзорот врз службите. Сметам дека не се лоши и актуелните законски норми, врз основа на кои тоа се прави, но имплементацијата нивна е проблем. Понатаму проблем се тешкото доаѓање до безбедносните сертификати, дури и на оние кои се овластени да вршат надзор, односно контрола над работата над службите. Исто така е неопходно да се подигне свеста и да се едуцираат самите вработени во службите дека подлежат на контрола и на надзор. Дека не се затворени во сопствен свет, во паралелен универзум, туку дека напротив треба да бидат отчетни. Иако има напредок, безбедносниот сектор во Република Северна Македонија се уште е синоним за тајност. Слична е ситуацијата и кај земјите од регионот, но и пошироко, каде овие структури секогаш ставаат поголем акцент на националниот безбедносен интерес отколку на почитувањето на човековите права и слободи. Нашите тајни служби се делумно отворени, споредено со она што го гледавме од другите примери. Имаат своји вебсајтови, имаат објава на некакви годишни извештаи кои што се сепак редактирани, имаат некаква форма на комуникација со јавноста поврзана со својата работа. Конкретно Агенцијата за разузнавање има вебсајт кој што дава еден вид на слика за низините области на делување, дава една слика за заканите со кои што се справува. Има информации за гостувањата на челните луѓе во јавноста, за нивните активности, додека кај странските примери, најдобрите примери кои што ги гледавме, Ми-5, Ми-6 од Велика Британија, таму гледаме многу поинаков пристап кон комуникацијата кон јавноста, каде што има алатки за информирање на јавноста поврзани со нивната работа, алатки поврзани со информирање за историјата на овие институции, како можат граѓаните да се вклучат и да помогнат со споделување на информации кои што можат да бидат релевантни за овие институции. И тоа е процес кој што до сега требаше да го имаме завршено. Значи, транспарентноста на безбедносните служби не значи нивно соголување и откривање на тајните процеси кои се одвиваат во даден момент. Тоа апсолутно значи само градење на една релација меѓу граѓаните, релација на доверба меѓу граѓаните и меѓу безбедносните служби. Тоа единствено е можно преку медиумите, преку соработка на медиумите и невладиниот сектор со овие институции, односно со службите. Без квалитетен и ефикасен надзор, тајноста во безбедносниот сектор може да биде загрижувачка, особено во контекст на распространетите конфликти кои преовладуваат на глобално ниво, од кој расте опасноста по безбедноста на земјите поединечно. Ефективниот и сеопфатен надзор е клучен за обезбедување на поголема транспарентност, отчетност и ефикасност на разузнавачко-безбедносниот сектор. Но за да се постигне ова, се потребни конкретни акции. Прво потребно е креање на свест. Второ, градење на капацитети. Покреањето на свеста подразбира да всушност се создаде дебата, на која дебата треба да се отворено разговара за тоа што може да се споделува, како и на каков начин тоа треба да се споделува, зошто е битна транспарентноста, кои се бенефитите од транспарентноста, од отчетноста и од ефикасноста и ефективноста на системот и како сето тоа влијае врз националната безбедност. Ја би рекол дека постои некаков капацитет пред се кај медиумите да ја следат работата на безбедносните институции, на тајните служби. Тој капацитет секако може и треба да биде поголем. Од друга страна, граѓанскиот сектор кај нас поготово во последните години добива помош и се обидува да ги надгради своите капацитети за следење на работата на безбедносните служби.
но тоа е се уште во ограничен број. Собранието и владините институции се значајни надзорни актери, но потребата за граѓански надзор над безбедносниот сектор од независни актери, како што се граѓанските организации и медиумите, е подеднакво важно за цврст и отчетен безбедносен сектор. Транспарентноста подразбира јавност, достапност и видливост на постапките, трошоците и ефектите на некоја активност. Таа може да се постигне меѓу другото и преку јавно објавување извештаи, достапни и прегледни веб-сајтови, како и преку јавни соопштенија, интервјуа и брифинзи за медиумите. Отчетноста пак представува постоење на механизми што овозможуваат одговорност на безбедносниот сектор за своите задачи, постапки и начини на кои ги извршува своите задачи. Овие дефиниции се наведени во патокасот со индикатори за мерење на перформансот на разузнавачкиот и безбедносниот сектор во поглед на транспарентноста, отчетноста и ефикасноста. Индикаторите развиени во рамките на програмата за реформи во разузнавачкиот и безбедносниот сектор во Република Северна Македонија, имплементирана од ДКВ, имаат за цел да им послужат на носителите на одлуки, персоналот на разузнавачкиот и безбедносниот сектор, надзорните актери и особено важно, на независните надзорни актери, како што се граѓанските организации и медиумите, како веродостојна и објективна алатка за систематско мерење и верификација на постигнатите резултати во однос на транспарентноста, отчетноста и ефикасноста на разузнавачко-безбедносниот сектор. Разборот на индикаторите за транспарентност, отчетност и ефикасност е резултат на еден обсежен процес кој опфати низа работилници, десканализа и структурирани обуки кои што всушност на кои што беа разгледани одредени структурирани прашалници и структурирани интервјуа со релевантните чинители, но и со представниците на граѓанскиот сектор. Благодарение на оваа плодна соработка, успеавме да ги развиеме овие стандарди како еден заеднички продукт со кој ќе дадеме сериозен придонес во наблюдувањето, мониторирањето и во на некој начин индиректната контрола врз разузнавачко-безбедносната заедница. Индикаторите се важни затоа што даваат показатели кои што доаѓаат од примарните чинители и од примарните информации и како такви всушност имаат силен импакт врз зголемување на транспарентноста и отчетноста, но и на ефикасноста во разузнавачко-безбедносната заедница. Транспарентноста овозможува да тие всушност транспарентно и одговорно ги изведуваат своите задачи и активности, со што кај јавноста не се создаваат скепси или сомнежи за нивната работа. Ефикасноста пак од друга страна треба да обезбеди баланс во однос на тоа тие да го испорачаат она што е предвидено со нивната мисија, но во исто време и да ја осигураат безбедноста и сигурноста на граѓаните. Ефективноста на граѓанскиот надзор зависи од капацитетот на новинарите и невладините организации да го искористат потенцијалот и да дадат свој придонес како комплементарен дел на институционалниот законски надзор. Во Република Северна Македонија, мал е бројот на медиуми кои имаат капацитет да одвојат финансиски и човечки ресурси за подлабоки истражувања и анализи за работата на безбедносните институции. Граѓанските организации не се специализирани само на овие теми, па следствено немаат кадровски потенцијал да направат квалитетен и ефикасен надзор. Континуираното обучување на новинарите како да известуваат за теми поврзани за овој сектор е исто така важно за квалитетен надзор над секторот. Истото важи и за граѓанските организации, кои можат да придонесат кон поголема транспарентност на безбедносните институции преку различни механизми и алатки. Но колку се тие подготвени за еден ефикасен надзор? Па би рекла и под минимален капацитет за надзор. Зошто? Затоа што, ајде да зборуваме за медиумите пред се, бидејќи јас сум човек од медиумите, би било најпластично доколку објаснам дека последната година кога имав можност да бидам дел од учесниците на обуките кои ги организираше ДИКАВ, практично за 100% си го променив знаењето, погледот на работата на безбедносните служби, нивната важност, нивната суштина. Работам повеќе од
20 години во медиумите, новинар сум сега и уредник, а дури сега, дури последнава година јас вистински се едуцирав што значи покривањето на работата на безбедносните служби од новинарски аспект. Тоа значи дека немаме капацитет како медиуми, имаме многу малку едуцирани новинари кои би ја следеле нивната работа и кои знаат како да ја следат и да ја покриваат нивната работа. Ја би рекол дека обуките и работилниците кои што ги спроведува ДЕКАФ се од клучно значење за да се изградат и да се постават некакви основи за и граѓанските организации и медиумските работници, специјализираните медиумски работници, да можат подобро да го разберат целиот контекст, да можат подобро да ги разберат спецификите на работата на овие институции, но и да ја разберат суштината и просторот кој што и медиумите и граѓанските организации може и треба да го завземат за поквалитетно да ја спроведуваат ова, како да кажам, неформална надзорна улога врз работата на овие институции, а со тоа да допринесат и за демистификација на работата на овие институции. Транспарентноста и отчетноста се значајни принципи на доброто управување со разузнавачко-безбедносниот сектор. Тие може да се постигнат на повеќе начини. И покрај постоичкиот прогрес во последните години, сепак се потребни и понатамошни напори. Независните актери, како што се граѓанските организации и медиумите преку нивната контролна и надзорна функција, се клучни за да се поттикне поголема транспарентност и отчетност во иднина.